сакала да пораснам и да бидам на високо дрво во шумата, да ме гледаат сите и да се одушевуваат на мојата величина. Сакам да бидам незначајно дрво на сите времиња и луѓето да секогаш се сеќаваат на мене. Средното земјоделско шумарско училиште Ѓорче Петров, како и многу пати до сега, и овој пат зеде активно учество во акцијата која што е организирана од Совет за превентива против малолетничка деликвенција, што се состои од заштита на животната средина, пошумување и целокупно еколошки проекти. Училиштето наше заедно со учениците од шумарската струка презентира краток спот и предавање за заштита на шумите, екологијата, значењето на шумите и многу аспекти од шумарската струка. Овој пат се собравме тука на парк Полана, символично да посадиме 10 зелени дрвца, кои што, иако символично, се надеваме дека ќе ја подигнеме свеста за заштитата на шумите и значењето на самите дрвја за екологијата и слично. Советот за превентива против малолетничка деликвенција со ППМД Кавадарци, како членка на меѓународната организација на невладени организации International Young Nature Friends со седиште во Прага, Република Чешка, зеде активно учество во тренингот кој што се одржуваше во Франција ова лето. На тренингот задачата беше да се направи проект кој што потоа ќе се спроведе на локално ниво. Проектот ние го одбравме заштитата на животната средина и да видиме кои се штетните последици од загадувањето на воздухот и затоа за соработка ги повикавме Средното општинско шумарско земјоделско училиште заедно со директорот, професорите и учениците да ни излезат во пресрет за заедничка соработка. Денеска во нивното училиште имавме презентација, а сега сме значи во малото паркче за да ја изведиме практичната обука, односно садење на дрво.